Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Од групацијата на мелничко-пекарска индустрија остануваат на ставот дека нема да произведуваат и да носат бел и полубел леб. Во изминативе 10 години од кога не се одржува Шарпланинскиот куп, немало посериозни иницијативи за возобновување. На посебни часови учениците се запознаваат со детските права и обврски во рамки на едукативниот проект Децата, правата и обврските на СВР Тетово. Од групацијата на мелничко-пекарската индустрија остануваат на ставот дека ќе ја почитуваат одлуката што ја донесоа во понеделникот, а тоа е дека нема да произведуваат и да носат бел и полубел леб. Дел од помалите пекари вршат продажба, но и тие не се согласуваат со одлуката за замрзната цена на лебот. И во Тетово денес полиците за леб во маркетите се полупразни. Леб има само од неколку помали произведувачи. Собствениците на пекарите велат дека одлуката на владата за замрзнување на цената на лебот е на нивна штета, затоа што и нивните трошоци се зголемени, како давачките за струја и плати, така и цената на брашното. Државата или владата треба брашното ќе донесе јефтино, 16 динар беше, кога 30 динар продадовме лебот, мие. 16, 500, 400, 18 беше, 18 динар. Сега е 30 динара, 500, 400, бе, е 32 динара. 400, 34 динара. Е сега, 100% брашното ќе се качи, 100%, плата држава како сака ќе прае, нас не прашува, и тогаш државата министерот да дојде да направи леп, да продава, он сам да прае тогаш. Мие сме како кукла, играч, мие сме. Прашајте што, како, донеси 16 динари, ќе правим 30 динари. Ја. Брашно не носиш, скупо плата, струја скупо, дрвата ја со струја не работиме мие со дрва. Дрвата 40 ера беше 1 метар, сега е 90 метра, 90 ера. Све со 100% ова лебот ќе се намали. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски вели дека со замрзнатата цена на лебот ги штитат граѓаните. Покрај тоа што со месеци граѓаните и сите ние платјаме за да на голем дел од компаниите еве добиваат повластена електрична енергија, која што впрочем во последниот период е со намалена цена, а со намалена цена е секако и брашното. Така да сето тоа доведува до одлуката која што ги штити граѓаните, дека не може едни мерки да се носат за да некој се богати, а за некој да осиромашува. Владата е на граѓаните и за граѓаните, затоа сметам дека одлуката беше донесена на база на сите информации кои што ги има Министерството за економија. Државниот пазарен инспекторат ги направил исто така сите пресметки и контроли, и граѓаните мора да се заштитат, особено со станува збор за само два продукти кои што ги произведуваат пекарниците, сите овие компании од овој сектор, во време кога е намалена цената на електричната енергија, во време кога е намалена цената на брашно. Владата вчера ги оствари најавите, замрзна цената на белиот леп на 33 денари до 31 мај, а ја укина и субвенционираната струја која компаниите ја добиваа изминатите 3 месеци. Мерката нема да важи од 1 април, а ваквата одлука следува од како анализите на надлежните покажале дека компаниите кои ја користеа поволноста со ефтина струја, најголем дел од нив, односно 70%, не ги намалиле цените. Властите најавија во следните денови засилени контроли на пазарниот инспекторат.
Оваа година, како и годините пред нас, сакаме да се фокусираме на остварување на нашите планови за целосно регионално патно, железничко, инфраструктурно и енергетско поврзување. Планираме засилени инвестиции, поддршка и енергетско поврзување на регионот, изјави премиерот Димитар Ковачевски во рамки на Економскиот форум во Скопје. За нас, 2023 година е година на нови можности. Оваа година, како и годините пред нас, сакаме да се фокусираме на остварување на нашите планови за целосно регионално, патно, железничко, инфраструктурно и енергетско поврзување. Работиме на финализирањето на патната мрежа од коридорите 8 и 10, со што ќе се поврземе со нашите соседи, регионот и пошироко, што на сите нас ќе ни отвори многу неограничени можности на сите полиња. Изградбата на новите коридори ќе биде одраз на нашите политики на добрососедство, градење на меѓусебна доверба и пријателство. Но подедакво важно за нас е и годинава да се фокусираме на искористување на нашите потенцијали како земја во насока на зелената трансформација на државата, што ќе овозможи на нашата држава национална енергетска независност и ќе ни даде сигурност за предвидлив развој на економијата. Планираме засилени инвестиции, поддршка и енергетско поврзување на регионот. Зелената трансформација се движи во три насоки. Првата е поврзување и диверсификација на енергетски за државата. Северна Македонија во моментов има само еден извор на газ, тоа е преку Република Бугарија. Во тек е инвестиција на нов газовод од Република Грција, како и уште еден газовод од Република Бугарија. Втор сегмент на инвестициите се обновливите извори на енергија. Освен поддршката која ја обезбедуваме за фотонапонски централи, кои се доминантна инвестиција и на компаниите, исто така се инвестира и во мали хидроцентрали, ветерни централи, како и во централи на биогаз. Во 2022 година изградени се електроцентрали со над 152 мегавати инсталиран капацитет што произведуваат струја од обновливи извори на енергија. Регулаторната комисија за енергетика минатата година издаде 267 дозволи за производство на зелена електрична енергија. Овие инвестиции имаат значителен придонес во енергетската трансформација и независност. Годинава се бележи една деценија од кога не се одржува Шарпланински откуп. За причините кои доведоа до негово згаснување, но и за почетоците, категориите во кои се одвивал над преварот, наградите за победниците, организацијата и подготовката на купот, дружбата и интересните моменти во времињата на одржување на купот, дознавате во прилогот во продолжение. 1947 година, Македонија во поствоен период. Истата година на Попова шапка за прв пат почнува да се одржува спортската манифестација Шарпланински куп. Идејата за Шарпланинскиот куп, како што раскажува нашиот соговорник Јован Божиновски, потекнува 13 години предходно, поточно во 1934 година, кога на Попова шапка се одржал надпревар помеѓу скијачката секција на Планинарското друштво Љуботен и скијачката секција на Туристичкото друштво Југ од Скопје. Од тогаш се организирале неколку помали надпревари во скијање на Попова шапка, за после Втората светска војна на иницијатива на група планинари и скијачи, да биде обновен планинарскиот дом на Попова шапка, кој бил разрушен за време на војната. И конечно, во 1947 година да биде организиран надпревар во скијање кој ќе вклучи надпреварувачи и од земјите во регионот. Како организатор се јавува Физкултурниот сојуз на Македонија тогаш, со локална поддршка на Физкултурното друштво Љуботен, посебно на планинарско скијачката секција која што била, значи тетовските скијачи и планинари се оние кои што го иницираат тоа, а најголемата заслуга доаѓа на тогашниот технички директор на Шарпланинскиот куп, тоа е Гого Попов стариот, кој што низ годините го во овие првите 10 години го има тој таа чест да, односно и улога да биде технички организатор на овие купови. Замислете во тоа време кога немало ни машини, ни ратраци, ни техника како сега да се организира нешто такво, навистина било добро и идеален момент е кога 53-та се препознаени од ФИС, што е од Светската скијачка организација и влегуваат во календарот на ФИС. Учесниците во првите неколку години од одржувањето на купот се надпреварувале во спуст, а потоа остануваат само дисциплините слалом и велеслалом.
Надпреварите била во машка и женска конкуренција, но низ годините поголем интерес за пријавување и учество на шарпланинскиот куп се бележи кај скијачите од машкиот пол. Првите тројца најдобри скијачи добивале парична награда, а првопласираниот дополнително добивал пихар и куча шарпланинец, како символ на планината и маскота на купот. Низ годините победи нижале првенствено странски скијачи, но и македонските вешто ги покажувале скијачките вештини на снежните патеки. Најпознати скијачи во тоа време, кои учествували и на Шарпанинскиот куп, на петтиот Шарпанински куп, Рамадан Насип од село Лисец, ги изненадил сите надпреварувачи од ФИС Б и од ФИС А, од тие најразвиени скијачки земји, као што е Австрија, Франција, Германија, го завзел високото четврто место, што биле поим за нас, за Македонија. Покасно, во тие надпревари, исто така на Шарпанински куп, македонците учествувале, но со послаби резултати. Но еден од најталентираните за скијањето во Тетово и Шарпланина на Попова Шапка бил нашиот истакнат легендарен скијач, тоа е Рефики Јахија, кој бил на тој куп Шарпанински два пати, 12 и 9. Подготовката за Шарпланинскиот куп уште од самите негови почетоци барала многу добра организација, времено и човечки ресурси, особено во делот на подготвувањето на скијачките патеки. Токму за таков интересен момент од минатото за тоа како се подготвувале терените во пресрет на купот, пред нашата камера раскажува Јован Божиновски. Низ годините патеката не ја правил ратрак од 47 наваму. Тоа се луѓе кои што одат може би месец дена предходно на Попова Шапка за да работат на патеката. Тоа се табачи. Тоа се луѓе генерацијски различни генерации, луѓе кои што најчесто се скијачи, кои што го сакаат скијањето, кои што се членови на клубови, не само од Тетово, туку кажав, тука се влезени луѓето од Лисец, од Шипковица, од Гајре, луѓето кои што доаѓале од Скопје, од Крушево, од Битола, сите они кои што биле скијачи и кои што го сакале скијањето. Шарпланинскиот куп низ годините стана бренд и препознатлив белек на Попова Шапка. Шарпланинскиот куп и Попова Шапка воопшто се бренд и тоа голем за планински и посебно за скијањето во Македонија. Шарпланински куп е од 47 година стартиран и веднаш бил меѓународен надпревар со многу високо реноме на кој што настапувале надпреварувачи од тогашниот светски врв на скијањето, кои учествувале на Олимпијади и така натаму. Дружбата, новостекнатите пријатели, многуте анекдоти, големата посетеност како од странски, така и од домашни туристи стојат зад Шарпланинскиот куп, кој меѓу другото остана во позитивно помнење кај многумина. Значи, порано кога се организираа тие Шарпланински купови, па тоа беше празник на скијањето на Попова Шапка. Имаше наши естрадни звезди, се одржуваа као ајде во тоа време, во тој снег, бар на Попова Шапка се одржуваа забави. Значи, тие 4-5 дена околу организацијата на самиот Шарпланински куп, па тоа беше едно невидено пријателство, дружба. Еве, за денешно време, во некој нели непоимливо спорт и таква забава. Од официјалниот почеток на Шарпланинскиот куп во далечната 1947 година, поради разновидни причини, бил во прекин неколку пати, за да во 2013 година биде одржан последниот Шарпланински куп. Согласно ова, годинава навршува една деценија од кога не се одржува овој спортски настан, за што се виновни повеќе фактори. Како да ние немаме доволна сила или да држиме континуитет? И кога тоа се споредуваме со вакви меѓународни познати настани скијачки надпревари, посебно за алпското скијање, зборувам како Кизвил, например, светскиот куп, или во Кранска гора светскиот куп, или ова Златната лисица во Марибор, или сега во поново време Снежната кралица во Загреб, таму нема прекиди.
Во изминативе 10 години од кога не се одржуваше планинскиот куп, немало посериозни иницијативи за возобновување. Придобивките од неговото повторно враќање во живот можат да бидат огромни, почнувајќи од пораст на туризмот, поефективна афирмација на Попова шапка и на Македонија во странските земји, поттик за младите да го развиваат и негуваат спортскиот и надпреварувачкиот дух. И додека државата нема слух за повторна обнова на купот, остануваат спомените да говорат за златната доба на скијањето во Македонија. Приведен 42-годишен тетовец кој бил баран со потерница за издржување казна затвор. Пронајдена марихуана кај две лица од Тетовско нераште. Пријава за физички напад. Од СВР Тетово информираат и за спроведена контрола за тоа колку од возачите користат сигурносен појас и дали зборуваат на телефон додека возат. Во продолжение деталите. Денеска околу 6 часот и 20 минути на улица Илинденска во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле 42-годишен тетовец. Тој бил баран по потерница врз основа на судска наредба за издржување казна затвор од 2 години и 6 месеци за извршени повеќе кражби и тешки кражби. Лицето било спроведено во казнено-поправната установа затвор Идризово во Скопје за издржување на казната. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 18 часот на улица 120 во Тетово, лишиле од слобода две лица од Тетовско нераште, затоа што кај нив била пронајдена и одземена марихуана. Тие се задржани во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе им бидат изготвени соодветни поднесоци. Вчера вечер околу 19 часот и 10 минути, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 43-годишник од Тетовско село, кој половина час пред тоа бил пријавен од неговата 40-годишна сопруга, со која бил во бракоразводна постапка, дека во домот на нејзините родители физички ја нападнал. Се расчистува и документира случајот и против инволвираниот ќе следува поднесок. Вчера од 10 до 16 часот на подрачјето на СВР Тетово спроведена е акцијска контрола во која посебен акцент им бил ставен на два вида сообраќајни прекршоци: користење односно некористење на сигурносен појас и користење на мобилен телефон во возење. При тоа откриени и санкционирани биле 33 возачи, 27 во Тетово и 6 во Гостивар, кои зборувале на мобилен телефон и 39 возачи, 33 во Тетово и 6 во Гостивар, и 14 со возачи кои не користеле сигурносен појас, како и 4 возачи кои ги управувале возилата без потребната возачка дозвола. Покрај ова, санкционирани исто така биле и 7 технички неисправни возила. 5 од нив имале неисправен уред за управување, едно возило неисправни сопирачки и едно возило неисправни други уреди и системи. Технички неисправните возила веднаш се исклучени од сообраќај, а на сите возачи прекршители изготвени им се поднесоци по Законот за возила и Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Секторот за внатрешни работи Тетово започна со имплементација на едукативниот проект «Децата, правата и обврските», преку кој на посебни часови во училиштата учениците ќе бидат запознаени со детските права и обврски во семејството, училиштата и општеството. Секторот за внатрешни работи Тетово неделава започна со практична имплементација на нов превентивно-едукативен проект «Децата, правата и обврските», чиј носител е Одсекот за превенција. Со овој проект ќе бидат опфатени околу 2309 оделенци од над 70 основни училишта на Тетовското и Гостиварското подрачје кои следат настава на македонски, албански и турски јазик. На посебни часови во училиштата стручно обучени полициски службеници поблиску ги запознаваат учениците со детските права и обврски, со семејството, училиштата и општеството, кои произлегуваат од домашни и меѓународни договори и конвенции. Покрај тоа, основците се информираат и за тоа што представува малолетничка деликвенција и за други девијантни појави, а социјални постапки, но и за можните законски импликации доколку се инволвираат во истите. Целта на проектот, кој се планира да заврши до крај на март, и 9 оделенците да знаат кои се нивните права, но и какви можат да бидат законските последици ако иницираат или напосредно учествуваат во незаконски појави и постапки. Thank you.
Ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!